Македонија, ние сме единствени што поседуваме мошти од светителот, кои мошти до ден денеска се на чудесен начин дојдени во Струмица и ги пазиме, затоа што и ги усекаме, особено ние во црквата, а и сите христијани што доаѓаат на тој ден и што се поклонуваат на мошите, ја усекат благодатта Божија, која што во срцата им влева надеж, сила, моќ, кротост, смирение и блажена состојба. И така да таа моќ на светите мошти, која што Светата православна црква ги почитува, и постои врз целиот град. Секоја година ги вадиме мошите на Свети Василије, така да денеска ни се оваа многу луѓе, дека ќе дојдат дури од Скопје и покрај тоа што е временските услови не се многу нели, удобни, меѓутоа ги чекаме сите да дојдат да се поклонат особено тие што го носат името на светителот. Мислам, врвните стручнаци за старогрчки јазик од Скопје, доваѓат и ја прочитуваат дека тоа е од Свети Василије Велики. И стварно, од Кападокија, само Свети Василије може да дојде, не може да дојде никој друг светител. Покрај мошта на Свети Василије постојат значи, едното делче од Свети Теофан на Чертани. Едниот дел од Свети Василије, а другиот е од Свети Теофан на Чертани, што е многу ретка и скапа можност да имаме ние во Македонија. Имаме нели многу мошти низ другите манастири, ама од Свети Василије немаме. Таа честичка која што ја почитуваме. И така да трогателни се моментите како овој човек ја носил оваа кутија под своите нели облеки, за да ја скрие, да не го фатат и да ја донесе до тука. И сребро е на крај крајава. Дури си мислил ќе ја даа на златарите, па ќе не текнувајќи моти, ова е многу поскапо од среброто, коскичката, односно нели, мошите што се оставени. Но со таква мисла се носил, која да дел на дел Герасим, се почудил дека тоа дали е возможно ние од Кападокија да имаме тука мошти.